Претходно во Диетално Максимално гледавте. Вчера се дружевме и со Јоце Панов. Игравме билјард, пеевме, разговаравме и учевме по некоја билјардска лекција. А вие ќе треба да се договорите која боја како ќе Која дали прва топка ќе влезе, така е правилото, тие играат први. Значи, дали полна или шарена од Вие договорете се, шепнат, не, нека се шепнат меѓу себе, за да се договорат. Еве, Ивана, ти биде претставник од екипата на Максимално. Еве, со Светла. Светла нека биде претставник од екипата на Диетално. Тргнете се на страна, договорете се. Значи, Договорете се која е полна, која е шарена. Да. Која ќе биде Јас да го прашам Јоце, имаш ли некаков ритуал пред настап? Еве, пошто кажа наутро јадеш смути. Да, пред настап, зависи сега, еве, бидејќи има многу настапи, кога ми се концерти, еве, кој е концерт, да кажеме, тогаш имам ритуали, затоа што ми е многу важно, значи, концерт е сепак, не е секојдневно, тогаш имам, ете, повише се фокусирам на одмор неколку денови пред тоа, на пример, на распевање секој ден, не зборување, да кажеме, барем 24 часа пред концертот да имаш буквален мир, да не зборуваш, гласилките да се обноват целосно и тоа се некои такви моменти кога се поважни настани, емисии што ми се важни, кај што треба да отпееш добро, а сите овие настапи што се тековни, секој петок, сабота, така, што ги имам два до три неделно, тогаш немам некои специјални, да кажеме, ете, што треба и Кажуваш ли нешто еве пред да се качиш на бина? Или тие 5 минути пред да се качиш, да имаш некаков ритуал, нели како викаат некои фудбалери ќе се прекрстат, Да, го имам јас тоа, јас секогаш го некој, не знам, нешто да допре, патика, не знам. Не, јас секогаш имам, за било што што ми се остварува во животот, затоа што многу работи од моето детство што сум ги замислувал ми се оствариле во животот, во кариерата, и секогаш пред да излезам велам: „Фала ти, Боже, за сето ова што навистина сум се молел и си ми овозможил да стасам до таму каде што сум сакал.“ Сите тие светски интернационални фестивали каде што сум бил, од ниеден фестивал не сум се вратил без награда. Тоа, да, тие, ете, како да кажам, навистина големи, големи успеси. Сум пеел навистина пред жири комисии, како, не знам, Тото Кутуњо, како Тина Тарнер, Ерос Рамазоти, и да стоите пред такви луѓе да пеете, тоа е веќе, и навистина се вратите со награда, е навистина голем, голем успех и како дете само сум замислувал да еден ден дали ќе се најдам во такви, или Будва, на пример, пиесма Медитерана, кога победив со „Ти пеам песна“, 2009 година, на пример, Будва беше еден фестивал каде што можеш, ги гледавте само најголемите ѕвезди, се сеќавате, пиесма Медитерана, тоа беше најголемите ѕвезди од Југославија беа таму. Значи, тоа збиднување, јас како дете се сеќавам на ТВ, онака, дете го гледав тој спектакл, тоа беше крај на мај, почеток јуни секогаш. Викам, леле, само да бидеш таму да гледаш, а не да, и првата година кога имав можност да појдам, појдов и победив и навистина, и така и почна. И тој детски сон се оствари. Тие се тие моменти што би рекол, ете, ако се таа благодарност кон Бога или кон кој во што верува, така, луѓе веруваат во универзум, луѓе други веруваат во Бог, други веруваат во било што. Не само да го молиме Бога, него и да му благодариме. Благодарноста е уште поважна туку, ете, тие се можеби некои, имам визуализација, тоа ми е многу Но битно. Имам една идеја. Но пред да ги разбиеш куглите, бидејќи ја спомена „Ти пеам песна“, и онака во асоцијацијата, нели, Јоце Панов, „Ти пеам песна“, Да. Тоа е задолжително. Убаво ќе биде разбивање на кугливе со музика, нели? Да ни отпееш. А, ајде. А? Ти пеам песна од срцево украдена за секогаш да ме спомнуваш понекогаш. Ти пеам песна на времето оддадена за секогаш да се сеќаваш понекогаш, понекогаш. Многу забава, смеење и позитивна енергија. Нема жена како тебе, вака да ја љубам. Се пред тебе, после тебе, помножив со нула. И по стоти пат ќе кажам, ова срце мое, седум дена неделно е твое. Е, на ваква женска Ова е за екипа со ваква сите дами, женска да, не, енергија, нема жена нели? како тебе. Навистина е многу кратко, два месеци, три е во етер и сум среќен што толку добро пројде. На концертот ќе имате прилика да го гледате концертот за некои денови на YouTube и на една од телевизиите наши. И да уживаме, ќе видите апсолутно. Колку ете стана хит за толку краток период, си сум многу среќен што е така. А на следниот концерт можеш да не поканиш. Таму Веќе, Биде веќе една сте, убава екипа. Не, веќе сте на следниот концерт. Ние веќе се замисливме дека сме веќе на твојот концерт, да знаеш. Веќе сте, следниот само ќе ви кажам кога ќе биде и Марија во први ридови, кажеме. Немаше свирка да не се испее. Кој да ти каже, Ивана? Ајде. Како те сакам и ти се враќам. Кој да ти каже, Ивана, каква е ова? Сега еднаш од Има глас, ние не сме пејачи. Диетално максимално започнува токму во овој момент. Добар ден и добре ни дојдовте. Денес ќе имаме едно убаво засилување, кое навидум го најавивме пред некој ден. Од мојата лева страна е Силјан, нели? И Пане. Или, ние се шагувавме и токму затоа ја го кажав, Јоца и Силјан. Спасен. На Силјан застанав. Добре ни дојдовте, дечки. Добре ве најдов. Добре најдов. Ме. Мислам дека денеска ќе имаме еден убав предизвик и едно убаво дружење. Дефинитивно, одамна не сум спортувал и мислам дека ќе диетално, така диетално бевме ние. Аха. Или максимално се. Не, они се екипата на максимално, ние сме оваа страна екипата на диетално, диетално, така е, точно. Значи, така што сме максимално. Да, ние сме поделени во вакви две групи, бидејќи денеска ќе имаме натпревар во куглање. Готово. Јуца, дали си куглал некогаш до сега? Па, можеби три-четири топки да имам фрлено во животот, толку. Сега ќе имаш нешто повеќе од тие три-четири. Ништо повеќе, да. И ќе биде во вид на натпреварување. Уф, добро. Против кандидатот, еве, веќе гледаш, кој што засукува никогаш, кој што никогаш не куглал во живот, немам фатено кугла во раце. Се има прв пат. Сега прв пат, првата моја кугла ќе биде токму во вашата емисија. Ете, ете, имаме таа можност, нели? Значи, Јоце има вежбано, има предност. Да, има дури три фрлено. Дури три фрлено. Дури три фрлено. Во тимот имаш ти предност. Не, јас нема да учествувам, ама јас Не, а, добро. Нема да учествувам. Ќе ви дам одана поддршка. Ние ќе ви бидеме поддршка, нели? Добро, јас и Ими ќе бидеме во спротивни екипи. Да, ама јас немам денеска паричка, за да Добра. видиме која екипа. Ама сигурно имаш некоја идеја. Да, ама како секогаш имам челендж, како за моите лавици позади, на секој тренинг во Синерџи, така и овој пат за овие. Што, а, ќе не тераш некој да прави. Ај, ај, тешко вас. На мојот часовник ќе уклучам штоперица и ќе броиме за 10 секунди колку склекови вие златни мажи може да направите. Ај, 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 ај. Да, нешто кичмата ме боли денес. Не знам, не знам. Ај, ај. Чекај, треба повеќе да направиме, кој повеќе? Ќе направи повеќе за 10 секунди. А побрзи треба да. Јас да бројам тука, ти таму? Да. Така, за 10 секунди кој повеќе? Јас за мојот. Ни еден не е мој. Добра. Ни еден не е твој. Добра. Чекај, ајде. Мести се долу на мој знак. Спремни? Да. Одиме. Еден, Абе, кажи, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11, 12, 15, 16, 17. 17. 18. Е, чекај. 15, направи 17. Е. Од старт. Добре. Добро е. Абе, види. За мене е диетално. Прв куглата има Јоце, односно екипата на И оправдано е, она со чизми, она со патики. Му попушта. Да, да. Пружи си рака. А со тренерот? Или сакаш пак да правиш склекови? Ајде да почнеме, може? Може. Ајде, Јоце, и бирај кугла, слободно. И правилото е, имате вкупно, значи, по пет пати да куглате, односно пет удари, и да видиме кој ќе победи. Последните, значи, вака ќе направиме, пошто машките се појаки, а ние женските сме секогаш најјаки, така да 15 вкупно во групата ќе бидете, диетална и максимална, а последните пет ќе ги оставиме на овие мажи да видиме Финишот. дали се јаки или не се јаки. Океј. Во пеење разбравме, ама во играње, односно во куглање. Да видиш во љубов колку сме јаки. Тоа дома. Ами, дома знаат, да ви покажеме на вас. Ајде. Може. Три за позор, четири, сега. Ајде. Јоце, готов сум. Па сега за сега, Јоце. Ајде, Марија. Во четвртата кугла што во животот ја фатил, добро се снаоѓа. Ајде, ајде. Чекај сега. Ајде, дами, Светле е веќе подготвена. Наспроти Марија. Ајде да видиме. Браво. Морам да кажам дека екипата на Диетално сега за сега добро се држи, Браво. добро е. Ајде, Вики. Значи треба да биде и по овој редослед. Ајде. То! Ајде, Ивана! Еден. Браво за Ивана, Добро е. едно ама вредно. Еве, Вики подготвена. Сега ќе ти покажам, Јоце, ќе видиш ти кој е Спасен. Ајде, Спасе. Сега ќе видиш ти. Јана е подготвена од другата Спасе, екипа. знаеш кај ти е грешката? Опати ги. Кажувај. Лош прс имаш ставено од А, овој треба. Овој. За тоа Јана треба. за малку. Ајде, Јоце, подготви се. А може и до бојата е, да знаеш. До прстот е. Е, добро е, едно ама вредно. Добро е, Јоце. Опа, добро. Ајде. Не брзајте. Марија пополека. Да, поради раката. Добро, добро. Добро. Помагај си повеќе со левата рака, Марија. Ајде, Бетка! Еве, Светле Браво, наспроти сите. Бети. Тоа е џандарското. Бети, Бети, Браво. Погоди. Добро и Бети, браво за Бети. Ајде, ајде. Па добро, едно, едно. Кој се? Јас сум. Можам да кажам дека екипата на Диетално добро се движи. Сега ќе видите ви. Браво, браво, Еве, Вики, ајде, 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 ајде. Добро е, Вики, пак. Чекајте куглите да се симнат, па Супер. кога се симнат, тогаш удрете. Не Така е. Јана, подготви се, веќе земи си кугла. Гледај сега да видиш. А, твојата екипа многу брза. Не се јадени, Клаудија слабо дала те. Спасен, да не сакаш со тебе да Многу на лево ти иде. Еј, така Јоце сега подготвен. На десно, уствари. Браво, еј! Браво! Ова не е фер. Ова не е фер. Браво! Марија, не брзај. Да, може, може сега. Не брзај, Маци. Пополека. Браво! Марија и Браво! пополека не успеа, но затоа пак еве ја Бети и Светле во моментот. Браво, сите. Па емче. О, браво! Два-три месеца ќе Браво, Светле, Бети не видов што направи. Вика, не ми е д. Ета, Ивана. Ивана, сите. Браво! Give me five, give me five. Браво, Ивана! Екипо, може ли малку мотивација? Ајде. Ајде, де. Ајде. Ќе ти дојдам вечер јас по сладоба. Е, гледаш, со музичка мотивација Тоа е како тоа. иде. Еве го, да видиме. За малку. Уска. Е, па тебе не ти пеат за тоа. Која сака? Еве Јана, елегантно. Браво, Јана. Ајде, Јана, ајде, Јана. Браво! Добро е. Кој е сега, Светле? Бети! Браво, Бети! Браво! Сега ќе победиме, готово. Бидете оптимисти, бидете оптимисти. Браво, Светле! Браво, Светле, ова не е фер. Браво! Полициска дисциплина. Кој е сега следен? Ајде, ајде, Може ли вака да дозволиш една од девојките? Сега да. Добро. Да, бидејќи остануваат последните за тебе и за Спас. Ајде, стои кај мене тоа. Уште по едно. Уште еднаш. Не. Само една. Светле. Добро. Марија. Ајде да ве видам. Ајде. Браво! Браво, Марце, ајде, ајде. Па сега по Мари. Ајде! Кожувчанка, твојата омилена минерална вода. Природна и освежителна, сега со неодоливи вкусови. Кожувчанка Велнес со природна арома на портокал и ѓумбир. Кожувчанка Актив со додаток од гуарана и женшен. Сите потребни витамини. Во ново, поинакво задоволство. Од Кожувчанка. Направете промена и дајте му свежина на вашиот живот. Во центарот на градот, студио Cut and Cut. Биотек Поликлиника, врвен медицински тим, современа дијагностика, брза и професионална услуга, доверба и квалитет на едно место. Вашето здравје заслужува најдобро. Твојата природна изворска вода во умна амбалажа. Таа е 100% рециклирачка. Мислиме на природата, на иднината, мислиме на тебе. Изворска. Е, сега, последните пет. Така е. Не знам дали знаете, ама мажите секогаш победувале, не секогаш победувале. Овој пат, бидејќи се двајца мажи, ќе видиме. Во овој случај жените повеќе беа појаки од Јоце и од Спасен, па бидејќи на склековите беа послаби од мене, иако во позадина не се гледаше колку сум направила, џабе веза, да видиме сега кој ќе победи. Ајде. Ајде сега. Попушти ми. Ајде. Нема јас, вие. Попушти ми. Ајде. Ајде. Браво! То! Е, добро е. Не! Ајде, одиме. Така, ајде. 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 Подготвени. Кажам дека ова ќе биде фрлање на годината. Гледајте се. Второто фрлање од петте последни, да видиме како ќе биде. Само ве молам, Маце, да не го погодите. Ај со Господ. Ајде. Само бидете внимателни, имаме сниматели. Е, добро е, добро е, добро е. Не, немав дупче, немав дупче. Браво. Е, сега имам. Вие со дупче. Ај, пробај, слушај, пробај со розаво, може пострикно ќе ти биде. Кој прст го ставаш внатре? Секогаш овој. Добро. Со розево? Ајде. Пробај розе. Еве ти со дупче, еве. Ама не, јас. Ај, розево, земи си, можеби повеќе ти одговара. Може? Ајде. Ајде. Добро е, добро, добро. Добро е. Значи, ни останува уште колку? Уште по две. Уште по две. Уште по две. Let's go. Одиме. Дали сте подготвени? Наместени се? Вака, јас мислам едно загревање. Ајде. Ајде. Еден рефрен кој ќе одбереш за загревање вака. Јуца, смисли ти, да видиме вака. Ако умрам или загинам, немој да ме жалите. Напијте се рујно вино, скршете ми чашите. Еј, верни другари, песна запејте. Вака, за мене навивајте. Може, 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 ајде. Ајде сега да видиме дали песнава ќе ви помогне. Ајде. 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 Добро е, добро е. Спасе, Спасе, ај што си убав ти пее, виде ли? Че? Улав. Ај што си убав или улав? Како викате? Улав. Ова е, ова е последната, пресудната. Ова е последната и решавачка. Ај вака да биде сега, може? Политички малку. Ајде. Кој ќе победи со ова последното, тој да биде победник. Не. Да не се лажат претходните. Не, не, така не. Јас сакам само малку да изманипулирам. Нешто многу со политика се занимавате наместо со Ај, моите нека се бројат по два. Може. Може. Ај. По три сега да се бројат. Ај. Добро. Три, за позор, четири. Сега. Ајде да видиме. Ај, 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 ај. Кој изгуби? Чекај, чекај, сега да прашам. Која екипа изгуби? Знаете што екипа? Знаеш што? Максимално изгуби. Слушајте ме сега. Ние сме сепак морални победници. Така си е. Да знаете, затоа што дадовме сѐ од себе, максимум. И сега, бидејќи не бива за куглање, јас ве носам на Хајнекен. Ај! Чекајте, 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 вратете се, вратете се, сега вака имаме нешто. Частите нешто. Јоце, ќе ги казниме? Ајде. Ајде, одбери што ќе пеат. Сите до еден треба да пеете, што ќе каже Јоце, тоа под казна. Да, со се Ема. Да, ба, баш. Еми, Еми, ако не е тука, јас нема да пеам. Да, што да одпеат? Ајде. Јас тука убаво ми пишува. Гледај нешто тешко. Гледај нешто такво. Кој да ти каже? Ивана. Кој да ти каже, Ивана, дека те сакам и ти се враќам. Кој да ти каже, Ивана, каква е оваа мана? Браво! Ти каже, Ивана, така, дека те сакам. Кој да ти каже, Ивана, колку те сакам ја. Добро, добро, супер. По навика јас на плавуши морам вака да бидам малку поемотивен. Црн ми е коренот. Мислам дека супер се забавувавме, имавме супер емисија, така? Ајде, ќе ти дозволам, Спасен, кажи која песна сакаш да ја отпее оваа страна. Јоце. Да не биде дека само едната страна пеела, нели? Ќе се договориме со Ќе им дозволиме, нели? Бидејќи Не, ми текна. Нели, како победници. Како кучето мое. Може? Како кучето мое, нигде нема друго, поголемо од кифла, а помало од југо. Обожава мачки и ричиња, малина, торти со шпинка, ко ќубе се пали. А, чекај, може за крај вака? За крај може, дојде ваму сите, овде, сите вака, Ете, фатете се за рака, за рака. Идеја. За рака, да, бе, да. Добро. Еве, вака. Не. Што ќе правиме сега? Што? Ќе ти дојдам вечер јас во Зладова, ќе ти легнам тивко јас на перница, ќе ти дојдам вечер, пенџер отвори, љубов што ти носам ќе не изгори. А сега, драги пријатели, се молат сите неженети и немажени. Невестата ќе го фрла бидермаерот. Ајде, невеста. Додека целава ситуација не излегла од контрола, јас ќе морам да завршам емисијата. Довидување. Ве ти го фати бидермаерот. Ова е прв пат.